Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се подсетиме на некој од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Денес ќе играме епизода број 20. Ало, добар ден, кој се јавува? Ало. Добар ден, Маја. Маја од Маја од каде? Од Скопје. Маја, како е денеска? Добро, супер. Одлично. Спремна ли си да играме? Твоето политичко ветување звучи познато. Може. Играме на следниот начин. Јас ќе ти прочитам едно предизборно политичко ветување. Твоја задача е да ми кажеш од која партија или од кој човек доаѓа и дали е исполнето или не. Спремна? Да. Еве го. Изградбата на општинската зграда ќе биде на локација во районски центар на крстосницата меѓу населбата Јане Сандански и Ново Лисиче. Во соработка со Министерството за транспорт и врски ќе биде објавен оглас за доделување договор за воспоставување јавно-приватно партнерство за изградба на општинска зграда со рок на завршување од 2015 година. Што мислиш, кој го кажа ова предизборно политичко ветување? Па најверојатно ВМРО, човек не знам кој од нив. Да, ова е градоначалникот на аеродром Ивица Коневски во изборната програма за 2013-2017 година, се однесуваше на изградба на општинска зграда за општината аеродром. Што мислиш, дали ова ветување е исполнето или не? Проверуваме на vistinomer.mk. Vistinomerот врти, врти, врти. Точен одговор, ова политичко ветување не е исполнето. Општината Аеродром веќе 11 години од своето основање во 2005 година е сместена во објектот под Кирија. Според извештајот на Државниот завод за ревизија објавен на 19 октомври 2016 година, Општина Аеродром е една, за една деценија на Кирија има потрошено 720.000 евра. Инаку, постојниот проект за нова административна зграда за Општина Аеродром предвидува објект на три ката со вкупна површина од околу 11.000 квадратни метри, кои што ќе се користат само за потребите на општинската администрација. Ти благодарам многу за јавувањето и ти благодарам многу за учеството. За твоето учество добиваш брендирана шолја за кафе од radioindex.mk и vistinomer.mk. Благодарам, пријатно. Поздрав, секој е добро. Шолјата ќе ти биде доставена по пошта. Те молам, остани на линија за да ги земеме твоите податоци. А доколку ти сакаш да играш, твоето политичко ветување звучи познато, прати имејл на твоето ветување radioindex.mk или SMS на 078-755-588. Твоето политичко ветување звучи познато. Секој работен ден во 14.30 на radioindex.mk. Големите хитови од 80-тите, 90-тите и денес. Радио Индекс.